Сомарчни с Централното градско подрачје учениците од основните училишта го одбележа светскиот ден за сеќавање на жртвите во сообраќајни несреќи. Носејќи транспаренти ја пренесува пораката за поголема безбедност во сообраќајот и почитување на правилата. Настанот е во организација на библиотеката Гоце Делчев, од каде велат дека целта е да се подигне свеста пред секај најмалите, а потоа и кај останатите учесници во сообраќајот. Библиотеката веќе четврта година поред го организира овој настан во како светски ден за сеќавање на жртви во сообраќајни незгоди. Ние како установа која што покрај што се смета на мудроста, значи библиотеката е место каде што е собрана сета мудрост, меѓутоа имаме активно учество во општествената заедница во насока на подобрување, на променување на одредени работи на подобро. И токму во по тој повод, значи денеска повторно овде се учениците, е да почнеме да ја менуваме свеста, да ги пробудиме одговорните сообраќајни навики кај децата, кои понатаму ќе бидат и како возачи учесници во сообраќајот, сега како пешаци. По завршувањето на маршот, некои од учениците на минувачите им поделија информативни литоци. Активноста беше координирана од страна на полициски службеници од секторот за внатрешни работи Штип, кој се вклучија во одбележувањето на светскиот ден. Одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи денес се приклучува во активно учество за одбележување на светскиот ден за сеќавање на жртвите од сообраќајните несреќи. Со ова одбележување сакаме како Одсек за превенција и Сектор за внатрешни работи, односно Министерство за внатрешни работи, да упати порака до сите институции и секој поединец активен учесник во сообраќајот да ги почитува максимално и одговорно сообраќајните правила, со што би се зголемила севкупната безбедност во сообраќајот. Во рамки на одбележувањето во библиотеката имаше и културно-уметничка програма со литературно читање, изложување ликовни дела како и перформанс од хорот при гимназијата Славчо Стојмински.